Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме салата од меко варено јајце и димен лосос со млади компири. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две до три јајца, три млади компири, 75 грама димен лосос, власец, мајонез, еден лимон, листови зелена салата. Ќе ви треба и сол, бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме делимано длабока тава со рачки и сад за сос. Исечкајте ги компирите и варете ги во солена вода со маслиново масло. Доколку добро ги зачините сега компирите, тогаш нема да има потреба да додавате зачини подоцна во подготовката. За да ги сварите јајцата, доволно ви е да вријат 6 минути. Потоа ставете ги во ладна вода за да се оладат пред да ги лупите. Најдобро е јајцата да бидат недоварени, за жолчката да им биде мека, креместа, па дури и малку течна. Сепак, варете ги јајцата според вашите желби. За да ја послужите салатата, употребете ја вашата креативност. Но внимавајте најголемо внимание при декорацијата да им обрнете на компирите, лососот и јајцата. На крај, додадете уште малку мајонез, власец и лимон. Зачините се клучни за оваа салата. Димениот лосос е природно солен, па затоа внимавајте на тоа колку сол и бибер ќе додадете во салатата. Оваа салата е полна со протеини и хранливи состојки, па може да ја јадете како главно јадење. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.